Благодарам, подпредседателе. Почитувана јавност, почитувани колеги, секој буџет треба да биде одговор на потребите на граѓаните. Но овој ребаланс, како и самиот буџет за оваа година, јасно ја покажува смерницата по која се движи политиката на оваа влада, а тоа подразбира повеќе задолжувања, зголемен дефицит, зголемени ставки на стоки и услуги, купување на возила и мебел. Буџетот за 2025 година, како и овој ребаланс, јасно укажува на тоа дека владата не води грижа за граѓаните. Изгубеноста помеѓу она што го ветуваше и некадарноста тоа да го реализира се гледа сосема јасно во оваа измината година. Предупредувавме дека буџетот за 2025 година треба сериозно да ги загрижи граѓаните, а ребалансот го потврдува токму тоа, дека бевме во право. Она што може да се забележи е дека јавниот долг расте. Постојано имаме нови задолжувања, сомнителни заеми, договори кои што го заобиколуваат собранието, јавноста, експертите. Јавниот долг сега надминува 62% од бруто домашниот производ. Овој ребаланс јасно укажува дека проекциите на оваа влада биле погрешни, дека економијата ни е во целосен застој. Владата ветуваше раст на бруто домашниот производ од 3,7, иако беше предупредувана дека тоа е премногу оптимистички. Ребалансот го потврди тоа. Па затоа самата влада мораше да се ги коригира бројките. Дефицитот од 4% и е над законскиот лимит. Македонија е единствената земја во регионот која во 2025 година не планира фискална консолидација, односно фискалните правила понатаму се прекршуваат. Да подсетам, во изминатите 7 години владата на СДСМ успеа да го намали буџетскиот дефицит на 3,6% и да го намали јавниот долг на 55%. Да не заборавиме дека сето тоа беше постигнато во време на сериозни светски кризи и помина со остри критики на тогашната опозиција. Овој ребаланс на буџетот не е ништо друго, туку обид на владата да го прикрие сопствениот неуспех. Тоа станува сосема очигледно низ неколку моменти. Во буџетската каса влегле помалку приходи од очекуваното, што покажува дека економијата е во исклучително лоша состојба. Владата планира да наплати 70 милиони евра од неданочни приходи, а до мај има наплатено едва 37%. Се поставува прашањето како планира да го надомести остатокот. Одговорот е со тоа што ќе ги исцеди профитабилните јавни предпријатија. Наместо тие пари, од нивниот остварен приход да се реинвестираат во јавност, владата ќе им ги одземе и ќе ги користи за краткорочни политички цели. Исто така посегнува и по добивката на Народна банка, која што треба да се чува како резерва. Инфлацијата изнесува 3,7% и не се очекува во наредниот период да опадне. Се кратат субвенции и социјални трансфери во вредност од 30 милиони евра. Тоа се пари што требаше да одат кај земјоделците, сиромашните, ранливите категории. Иронијата е дека истовремено трошењето за стоки и услуги се зголемува исто така за 30 милиони евра. Значи, додека народот тоне во сиромаштија, функционерите ќе се луксузираат. Зголемување од 35 милиони евра за ПИОМ не е добра вест, како што тоа сака да го прикаже оваа власт. Тоа значи дека придонесите не се наплатуваат, дека пензискиот систем е нестабилен и дека владата нема стратегија како да го одржи. Доколку ова продолжи, нема гаранција дека пензионерите ќе можат редовно да се исплаќаат. Ако знаеме дека сме во изборна година и дека владата одбива да седне на маса со работниците и работодавачите за да се договорат за растот на платите, тогаш е сосема јасно дека зголемената ставка на плати се однесува на партиски вработувања и минимални зголемувања како подкуп кој треба да ја надомести изгубената доверба во власта. Се кратат субвенции за фирми, поддршка за мали и средни предпријатија, инвестиции во тризовите.
Странските директни инвестиции падна за 65%. Капиталните проекти засега остануваат само на хартија. До мај нивната реализација е едва 1/5 од тоа што е планирано. Сето ова покажува дека овој ребаланс е доказ дека владата нема план, нема капацитет, нема компас за своето постапување. Нема план за продуктивност, нема реформи, само административни корекции, додека народот живее во сиромаштија. Потрошувачката кошничка достигнува 65.328 денари, а минималната плата останува иста. Околу 50% од трошоците одат на храна, комунали и хигиена. Приватната потрошувачка е во пад. Граѓаните трошат помалку. И тоа не затоа што сакаат да штедат, туку затоа што финансиски се немокни да ги задоволат основните потреби за живот. Каде е достоинствениот живот кој владата им го ветуваше на граѓаните пред 1 година? Веројатно не е во 5 потрошувачки кошнички кои ги најави премиерот, ниту во мерката даноци за немажени неженети, која поради силата на глупост и дискриминацијата која беше во неа, а која го активираше притисокот на јавноста, тој реши да ја повлече и да ја сведе на невкусна шега. Останува неодговорено прашањето: ако народот не троши, ако фирмите не инвестираат и ако државата има погрешни предвидувања, тогаш кој ќе ја движи економијата? Почитувани, сите ќе го пометиме 16 март 2025 година. Денот кога сгаснаа 62 животи. Денот кога констатиравме дека се повредени над 200 млади луѓе. Тоа беше момент на колективна траума и на огромна загуба. Денот кога се потврди дека системот не функционира и затоа мора да се стават настрана сите политички интереси и сите заедно да се свртиме прво кон семејствата на загинатите и повредените, на кои им беше неопходна помош во најтешкиот период од нивниот живот, а потоа и кон она што значи одговорна држава за своите граѓани. Со таа цел поднесовме амандмани кои владачкото мнозинство и владата без образложение ги одбија. Таа морална постапка не можам никако поинаку да ја оценам, освен дека ниту ја разбирам, ниту ја оправдувам. Нема никакво оправдување да тврдиш дека нема пари во буџетот за помош на страданите и нивните семејства. Нема разбирање за тоа дека си во позиција да помогнеш, а не го правиш тоа. Исто како што нема оправдување одбивањето на амандманот кој се однесуваше на подобрување на капацитетите за справување со пожари, односно за нова опрема, повеќе пожарникари и повисоки плати за нив. Овие амандмани беа човечки, а владата ги одби без никаков издржан аргумент. Но тоа одбивање значеше не кон целата заедница која е во болка и страдање. Ова е морално неприфатливо. Ова беше дистанцирање на власта од сопствениот народ. Почитувани, овој ребаланс на буџетот е огледало на реалноста, а таа реалност ни кажува дека економијата се движи по инерција, а не со план и визија. Дека граѓаните трошат помалку затоа што животот станува скап. Овој ребаланс не е економска стратегија, тоа е политичко признавање на економскиот пораз. Младите заминуваат, работници нема, човечкиот потенцијал се троши. Не поради тоа што луѓето не сакаат да живеат тука, туку затоа што не ја гледаат иднината. А таа иднина ја ветуваше оваа влада на секој свој настап во изборниот период пред само 1 година. Токму поради тие лажни ветувања, граѓаните очекуваа пресврт, очекуваа визија, силен економски сигнал. Граѓаните добро се сеќаваат на ветувањата 250 милиони евра капитални инвестиции уште првата година. Намалување на јавниот долг, никакво задолжување, ке штедиме на луксус, ке инвестираме во народот. Но што добија? Мерки кои директно влијаат на гласачкото тело пред изборите, наместо на долгорочни економски развојни проекти. Зголемени резерви во изборна година и раст на нетранспарентни договорни услуги кои отвараат можност
за политички манипулации и непродуктивна потрошувачка на јавни средства наместо за јасни програми и проекти. Наместо визија имаме политички маркетинг. Наместо инвестиции имаме купување на избори. Наместо развој имаме стагнација и зголемен долг. Овој буџет е алатка за надградување на партиските кадри и партискиот апарат на ВМРО ДПМНЕ. Благодарам.